Ја следите емисијата Македонски корени од Сиднеј со вашите домаќини Јони и Бети Треновски. Почитувани слушатели, почитувани Facebook пријателки, пријатели и следбеници, како што знаете, секоја сабота ова време е резервирано за разговор со нашите гости. Денес наш гостин е господја Дафина Стојановска, народен пратеник во Законодавниот дом на Република Македонија од редовите на ВМРО ДПМН, член на извршниот комитет на партијата и заменик координатор на пратеничката група на ВМРО ДПМН и коалицијата за обнова на Македонија. Со господја Стојановска ќе разговараме на теми кои се од општ интерес и за теми кои не засегаат сите нас без разлика каде и да сме. Токму така, почитувани, со господја Дафина Стојановска ќе разговараме за предложените кандидати од ВМРО ДПМН кои ќе бидат дел од техничката влада, но ќе разговараме и за тоа какви се нивните очекувања од нивната работа. Ќе зборуваме за оставките на Ковачевски и Џафери, но и целата влада, а ќе зборуваме и за изборот на мандаторот за состав на техничката влада, како и врачувањето на мандатот од страна на претседателот Пендаровски. Со господја Стојановска ќе зборуваме и за предлогот на Џафери за состав на новата техничка влада, а кој избор е закажан за утре недела 28 јануари. Ќе разговараме за коленичењето на Ковачевски и Ахмети пред Еди Рама и Албин Курти, за да ги молат да делуваат кај останатите политички партии од албанскиот блок за заедничко учество на изборите. Ќе проговориме и за заканите на претседателот Пендаровски поврзани со неговата повторна кандидатура за претседател на Македонија. Ќе зборуваме и за досегашното работење на оваа влада која е во оставка, а ќе зборуваме и за изборните програми. Ќе разговараме и за изјавите на Ковачевски поврзани со неговата досегашна работа, но и за неговите очекувања поврзани со резултатите на престојните избори и состав на новата влада. Ќе пробаме да дознаеме со какви наочари ги гледа очекувањата. Ќе зборуваме за однесувањето на СДСМ од позиција на опозиција во минатото предизборна техничката влада. Ќе разговараме и за иконографијата на мандатниот извештај од страна на досегашниот спикер на Собранието Талат Џафери за неговата досегашна работа во Собранието. Ќе зборуваме и за Државната изборна комисија, но и за очекувањата на ВМРО ДПМН и коалицијата за обнова на Македонија. Ќе зборуваме и за пораката на Џафери, која порака ја испрати до холандскиот амбасадор Дирјан Коп, кој е еден од најжестоките критичари на криминалот и корупцијата во Македонија, а ќе зборуваме и за поднесените предлог закони кои владата во оставка ги испрати до Собранието. Токму така, почитувани, ова се само еден дел од темите за кои во следните 90 на минути ќе разговараме со нашата гостинка господја Дафина Стојановска, која во овие моменти ќе се обидеме да ја поканеме преко видеолинковско поврзување да ни се придружи во студиово на Македонски корени. Се гледаме, се надеваме дека нема да имаме проблем со звучниот сигнал. Господја Стојановска, добро ви утро. Добро ни дојдовте на Македонски корени за уште еден македонски муабет со цел да разјасниме некои работи во пресред на формирањето на техничката влада. Не се слушаме, проблеми со звучниот сигнал. Господја Стојановска, да видиме дали ќе се слушаме сега. Јас ве слушам, вие треба да кажете. Одлично. Во четвртокот Димитар Ковачевски и Талат Џафери ги депонира оставките и ја отворија вратата за избор на техничката влада. Талат Џафери на ден пред неговата оставка најави дека нема да го послуша Ковачевски и ќе ги номинира предлозите кои доаѓаат од вашата партија за состав на техничката влада. Како ќе го прокоментирате она што го планираше да го направи владата, а тоа е да предложи некомплетна техничка влада, поточно влада без трите министерски места кои према законот за техничка влада и припаѓаат на опозицијата, во овој случај на ВМРО ДПМН. На кој член од законот за влада Ковачевски и пратениците на парламентарното мнозинство, како и високи функционери на ДУИ, ги темелеа нивните изјави и во кој член од законот за влада стои дека пратениците може и треба да гласаат за точка на дневен ред во која има предлог за некомплетна техничка влада? Да, таков член не постои во законот за влада, но ова несречна изјава, би рекла, на Ковачевски само еве пред крајот на неговиот мандат докажа дека тој
воопшто не ја познаваше работата која што изминативе 2 години ја работи, така да нема таков член во законот за влада. Членот е дециден, тоа е членот 3, неговиот став 2, кој што вели дека мандатарот предлага имиња за сите министерства на владата, така да не постои можност да некој предложи предлог за нова влада со празни места, а исто така не постои член или било каква некоја законска регулатива која што вели дека може да се гласа поединечно за предлози поединечни за министри во владата, или пак е задолжена опозицијата да мора да гласа за во случај техничка влада. Тоа е таа циркузада која што како што започна со Зоран Заев, овој Ковачевски ја надгради, еве така и ја завршува со циркуски акробации, додека на другава страна, бидејќи го споменавте Талат Џафери, тој добро ги познава сите закони и овој пат можам да кажам дека точно го протолкува. Се надевам дека како еден од пратениците во Собранието на Република Македонија со најдолг стаж не може тука да направи грешка, освен ако се реши дрзне, што нема да му биде прв пат да крши закони и деловници, но овој пат оваа процедура е во рацете на председателот на Собрание, а председателот на Собрание веќе од вчера ни е колегата Јован Митрески од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, така да не може тука некои малверзации да прават. Јас би рекла дека се ставени во тесно, но колегите од Социјалдемократскиот сојуз фактички на овој начин тие спроведуваат изборна програма на ДУИ, бидејќи паметиме дека ДУИ во изборната програма ветуваше 100 дена премиер албанец, така да ДУИ колегите на СДСМ ова очигледно дека мораат да го реализираат и немаат можност да се извлечат, ниту пак може би сметале дека би им било полесно доколку гласаат пратениците на ВМРО ДПМН. Како што кажав, нема законска одредба, законска обврска да опозицијата е задолжена да гласа по однос на избор на техничка влада, така да ако се случи пратеници на СДСМ да не гласаат за Талат Џафери премиер, односно да не гласаат за одлука на ДУИ, кога ми нека му ја мислат тие. Господја Стојановска, како ќе ги протолкувате изјавите на пратениците од парламентарното мнозинство дека нема да гласаат за предложените министри од ВМРО ДПМН? Ја носат ли Македонија во бездна со ваквите изјави? Па мислам дека во претходниот одговор го кажав, мојот коментар не може, прво не смеат да не гласат, не смеат, затоа што тие се строго со наведнати глави пред одлуките на ДУИ, не може да не гласаат, затоа што нивното негласање ќе значи да немаме влада, бидејќи нели владата е веќе во оставка и многу други комплицирани работи. Ние долго време ги убедувавме, како да кажем, им посочувавме дека не ги бива, дека секој ден нивно владење значи дополнителна криза и пропаст на македонското општество. Еве се не само што се учесници, туку токму и тие се дел од оние кои што заради таквата криза не можат да се снајдат добро, па дури за избор на техничка влада, каде што барем тука работите се многу јасно зацртани, знаејќи какви аналфабети се, ние не случајно неколку месеци пред истекот на 23-та им го понудивме и предлогот да се укине техничката влада и без техничка влада да одиме на избори. За жал, се што ВМРО ДПМН им рекле, во моментот не го прифаќаат, а подоцна кога веќе немале смисла некои предлози, се враќале или потврдувале дека ВМРО ДПМН било во прав. Така да ќе гледаме циркузијада уште некој месец, но да бидеме среќни што и се одбројани деновите на овие акробати, но сериозноста, односно штетата која што ни оставаат е голема, така да свесни сме што не очекува и подготвени сме за сите нивни манипулации, измислени работи, не знам што уште може да им дојде на памет, но не само како политичари на ВМРО ДПМН, туку мислам, односно убедена сум дека целата македонска јавност веќе ги има прочитано како буквар, би рекла, така да само би се бламирале со секој изминат ден доколку вака продолжат да прават. На вчерашната седница беа констатирани оставките на Ковачевски и на Џафери, а со тоа во оставка е и целата влада.
Вчера вечер председателот Стево Пендаровски му го врачи мандатот на новиот мандатар Талат Џафери, а утре собранието треба да ја избере техничката влада, како и дополнителните заменици министри. Ставот на ВМРО, ДПМН и Коалицијата за обнова на Македонија околу утрешното гласање е познат уште од пред неколку дена, но би било добро повторно да го слушнеме, особено ако има некои промени. Какви се вашите очекувања од утрешното гласање? Очекувате ли некакви непредвидливи изненадувања? Јас утрешниот ден очекувам да помине барем во мирна атмосфера, бидејќи овие работи била и пракса и досега да бидат претходно договорени на некој начин и да нема некои очекувани проблеми. Нашиот став го кажавме и ретко или никогаш не се случило на што сме го кажале после тоа да постапиме поинаку. Значи нашиот став е согласно закон и мислам принципиелен, затоа што ние не можеме да поддржиме влада чисто премиер е назначен од најголемата партија која што е учесник во мнозинството, а при тоа предлага за премиер член на друга партија. Како што споменав претходно, реализираат нечија друга изборна програма колегите на СДСМ, а другата причина поради која што нема да гласаме за премиер на техничката влада да биде Талат Џафери, затоа што го видовме во собранијскиот мандат, да го коментирам овој регуларниот, легитимниот последниве 4 години, како се однесуваше неделовнички спротивно на закон со кршење на устав, така да принципиелно не би требало, не би смели, како што кажуваме, тоа е став и донесена одлука дека ние утре ќе бидеме воздржани од гласање за Талат Џафери да биде премиер на техничката влада на Република Македонија. Законот за техничката влада предвидува консултација со министерот за внатрешни работи, ако не се лажам, околу предлогот за технички министер на оваа позиција. Дали ги имате направено таквите законски консултации и каквите се вашите очекувања? Ќе се повтори ли случајот од 2020 година, кога беше одбиен вашиот колега како прв предлог тогаш се работеше за господинот Драган Ковачки, кој сега е пратеник во Македонското собрание? Да има можност за такво нешто, односно да изнајде некоја одржлива причина со која што би реагирали и би го оспориле кандидирањето на Панче Тошковски за технички министер за внатрешни работи, мислам дека тоа ќе се случише во изминативе 2 дена, што всушност и значи како што прочитавте консултација помеѓу власта и опозицијата, како што се случи претходниот пат, значи дека немаат забелешки по однос на нашиот предлог и затоа очекувам дека до утре ништо нема да не изненади, дека се е во ред со предложените имиња, да не беше ништо во ред. Мислам дека тие уште вчерашниот ден односно од средата вечер ќе ги чуевме нивните реакции. Значи немаат да најдат апсолутно никаква дамка за овие 5 имиња, особено за Панче Тошковски, некои шпекулации кои што се апсолутно согласно закон. Слушнавме за што се обидоа да го нападнат, така да мислам дека се би требало да биде во ред. Имаат време уште денешниот ден да реагираат, но со оглед на тоа што нема никакви одржани забелешки, примедби, сметам дека и овој предлог е сосема на место и нема со што да го оспорат. Како ќе го прокоментирате работењето на оваа влада која сега е во оставка, особено работењето на високиот врв на владата? Па сум имала можност и секогаш кога сум имала таа можност некој дека нивното нефункционирање изминативе и 2 години со Ковачевски и претходно, значи купно 6,5 години тие водат влада и држава на некој начин, а гледате до кој степен сме дојдени. Сум била жестока затоа што тоа сметам дека го заслужуваат премногу, бидејќи навистина од македонскиот народ направија, мислам дека македонскиот народ е крајно разочаран, истрошија огромна сума на пари. Секој нареден буџет кој што со нивните влади се носеше беше поголем од претходниот, а ништо подобро не видовме. Се обидоа се сите неуспеси, односно нереализирани ветувања, дали за капитални проекти, дали за дел од нивната програма, да ги правдаат
те со една криза, те со друга криза и сите кризи поминаа, само не помина кризата на владење на СДСМ и ДУИ, за сметка на осиромашувањето на народот, за сметка на тоа што нема добри, не добри, туку човечки стандардни здравствени услуги, немаме пензионери кои што се задоволни со своите пензии, на улиците постојано ни се случуваа протести изминативе месеци, така да катастрофа од владење, јас и него ни нарекувам ова владење, туку дивење, зашто? Затоа што за сметка на ова осиромашување, ова класично плячкање, истрошени се близу 30 милиарди евра изминативе 6,5 години, ние немаме ниту економски раст, ниту имаме бруто домашен производ со кој што би можеле да се пофалиме. Зошто го споменувам БДП-то? Затоа што единствен показател, ако ги слушате, ќе ви кажат, не знам пред колку години минималната плата изнесувала, ќе ви го кажат износот, например 8.000 и нешто, за да денес ќе го кажат денешниот износ и да, разликата е повеќе од дупла, но БДП-то е единствен показател дали навистина имаме ние пораз. Затоа што вредноста на таа минимална плата и оваа денес со тие плати и самите секој еден е свесен што може да купи, или ќе се пофалат дека е намалена невработеноста, при тоа не споменуваат колку луѓе ни се иселени од државата и зошто се иселени, така да класични криминалци, измамници кои што им не осиромашија, си играа со нашите чувства, преговараа во наше име за нашиот национален интерес и идентитет и сега на крајот не знам што очекуваат освен еден огромен пораз на следни избори, ништо не може да ги спаси. Народот едва чекат да се случат изборите за да им каже, бидејќи досега живееја во страв, во неизвестност, со уцени, со закани, а за сметка на се во ова се формираа магнати, милиардери и сето тоа се од кланот, од врвот на ДУИ и на СДСМ. Не може тие да го замајуваа народот, се сеќавате пред нецела година со оној животен проект Бехтел и Енка и ние да немаме видено ни едно камче песок од тој животен проект, а држава да ја чини 220 милиони евра. За едно парче, едно камче песок не истурено на земја. Не знам, секој ден е изминат со некој скандал. Дали од безбедносен аспект да зборуваме за оние убиства што ни се случија последново, нели пред крајот на минатата година, за кое што никој ништо не знае. Се што нешто се открило било благодарение на помош на други служби, а не на овој кој што сега нема да биде предложен за МВР, кој што направи хаос од безбедноста во држава и уште е дрзок да кажува и да излегува со некои си проценти за тоа како во негово време се станало подобро. Напротив, никој не е безбеден во оваа држава. И не знам во моментов на која области случајот со онкологија, исто така, судството, затворениците. Македонија е единствена држава со политички затвореници. Нема област каде што не ставија пепел. Со ништо не можеме да се пофалиме. Пример сме во светот, во регионот за држава во која што владеат корупција и криминал и никоја институција не сме да поведе постапка по нив затоа што овдека владеат само правилата на Артан Груби и на овој од Социјалдемократскиот сојуз комитета кој што или да се качи на кони, да си дал и некој додавка во името со македонско обележје, далеко од Македонија се луѓето кои што сопствените сонародници со граѓани ги плячкаат и велат дека е заради Европски фронт и Европска иднина. Едно со друго не оди. Мислите на Зечевич? Да. Како ќе ја прокоментирате изјавата на Сања Лукаревска од СДСМ дека сте понудиле многу слаба понуда во техничката влада, при тоа додавајќи дека, како што рече таа ДПМНЕ, нема кадровски потенцијал? Знаете, ако зборува подпредседателка на партија за кадровски потенцијал на ВМРО ДПМН, прво таа треба да го искоментира нивниот кадровски потенцијал, кога како најголема партија во власта предлагаат за технички премиер кадар од друга партија. Не заслужува коментар ова. А за тоа каков кадар ВМРО ДПМН предлага за овие наредни 100 дена, барем таа ќе просведочи.
Таа која што долги години ја раководи една од најбитните институции кога зборуваме за финансии и економија, видовте каков скандал ја здрма токму изминативе 10 дена, така да и таа е една од овие последна генерација и дај Боже да е последна, не за да им посакувам нешто во Социјалдемократскиот сојуз, но навистина е најлоша гарнитура на постоењето на СДСМ до сега, така да уште еден лик кој што по ништо нема да биде запаметен, освен по лошо владење и по вакви несреќни, дрски и некоректни коментари за партијата кој што е нивен ривал. Сегашниот министер за внатрешни работи во оставка, Оливер Спасовски, се уште не знае дали ќе биде кандидат за претседател на Македонија и дека тоа не било ни толку важно. За него било поважно да се одбере најдобриот кандидат за претседател, најдобрите кандидати за претеници, а дури потоа на второ или трето место ја стави нивната изборна програма, односно платформа, која ќе го представувала нивниот така наречен проевропски блок и визијата каде требало да се движи државата, како што тој ја нарече Македонија. И што требале да направат? Визави немањето на концепт од страна на вашата партија ВМРО-ДПМН и коалицијата за обнова на Македонија, како што рече тој. Како ќе ги прокоментирате ваквите негови изјави? Остана ли некој во СДСМ кој може да застане на браникот на националните интереси на Македонија и македонскиот народ, имајќи ги во предвид сите злодела кои ги направија на Македонија и македонскиот народ во изминативе 6-7 години? Па да, и ова нешто слично би го искоментирала како и за претходната подпредседателка во Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Мислам, луѓе во очи, луѓе кои што знаат дека повеќе нема да врват нивните криминални политики и сервисирање на криминалците, бидејќи Оливер Спасовски па и Лукаревска има од позиција на нивните позиции извршни должност да реагираат на многу криминали во држава. Јас би ги прогласила за класични соработници. Овие не се од дел од луѓето од екипата, како например во собрание кои што премолчуваа на криминалите. Моите колеги од СДСМ, овие директно би ги прогласила за соучесници. Свесни се што ги чека после 8 мај, свесни се дека ќе изгубат, е сега прашање кај нив на тоа дали ќе изберат кандидате кој што е помалку или повеќе подготвен да изгуби на претседателските избори. Тоа е таму прашањето и се оставени на милост и немилост на одлуката на ДУИ дали би оделе со заеднички кандидат или не. Ако одат со заеднички кандидат, други веќе ќе пробаат да го скријат изборниот пораз, што секако кај искусни политички партии не може да се сокрие, а ако одат со поединечни кандидати, тогаш имаат проблем во изборот на кандидатот. За сега мислам дека единствено овој актуелниот досегашниот е толку храбар за да влезе во сигурна изборна победа. Може би Оливер Спасовски се подготвуваше, ако гледаме или сме свесни дека имаат нов кандидат за технички заменик министер за МВР. Очекуваме да видиме до крајот уште какви игри или кандидати ќе излезат во етерот, но едно е најмногу јасно, а тоа е дека губат. Тие треба да работат периодов само ако е можно да го ублажат или да ја намалат разликата помеѓу нив и нас, но со ваквите поставки, со ваквите коментари, мислам дека уште повеќе работат на спротивна насока. Сгрешија многу работи, ништо не би ме чудило и тука да ја сгрешат. Како ќе го прокоментирате реалниот факт дека СДСМ е првата политичка партија која не ги гласаше собствените министри во 2016 година, кога гласаа воздржано и ја напуштија седницата? Тогашната техничка влада на техничкиот премиер од ВМРО-ДПМН Емил Димитриев беше изгласана со 72 гласа за и 9 воздржани гласови, а тогашниот предложен технички министер за внатрешни работи Оливер Спасовски, како и техничкиот министер за труд и социјална политика Фросина Ременски не беа присутни на таа седница. Па народски како велат, најлошо е кога со свој камен ќе се удрите по глава. И дали ова е некоја гарнитура нова во Социјалдемократскиот сојуз која што
не ја влегле во политика, не ја внеле со тоа да им раскаже што се случувало во изминатите постави. Жално е така да се најдат затечени со тоа, затоа што нели веле ова е нонсенс, ова не е случај во светот кој што се случил, за да нели еден новинар минатата недела со факти им каже, мислам дека тој прв ја обелодени таа вест, дека во 2016 токму тие така се однесувале. Многу погрешни чекори, ништо од нив не ме чуди, а жалосно што се навикна и да се срамат. Значи, ќе се усрамат, ќе се пресрамат, ќе трпат критики и ќе си речат утре е нов ден, продолжуваме со криминал, со корупција и мислејќи дека некој, не знам како може и во тоа да поверуваат дека некој ќе ги штити, ќе ги остава вака да си продолжуваат да си работат, односно да не функционираат до бесконечност. Значи нема бесконечност, мора да се стави крај на ова дивење и невладење и затоа велам гафови, грешки на секој чекор има. Значи буквално на секој чекор, на секој поле. Ова може би еден од помалку мислам грешка која што може би помалку ги засега граѓаните на Република Македонија, затоа што огромен дел од нивните грешки засега дали човечко здравје, дали човечки животи, дали човечки судбини. Ова е една грешка која што е на некој начин да речем како пропуст во споредба со оние катастрофални грешки кои што тие ги направија и за кои што не одговараа во периодот додека се на власт и не можам да верувам дека помислуваат дека и утре не би одговарале. Тоа се знаете луѓето кои што во 2015-16 најгласни беа кога се зборуваше за неправдата во оваа држава. Има 6,5 години да ја воведат правдата и нема никакво оправдување сега кога ќе речат можевме да, немавме време. Не. Значи, апсолутно. Не може Љубомир Јовевски во ФИОК да има повеќе предмети отколку што започнал со предмети со расчистување. И на крај гледате што се случи со него. Мислам, знае јавноста. Само секогаш ја користам можноста да потсетам, затоа што има моменти на кои што не можете, ни време не ви стасува да потсетите. Страшно владење. Оваа гарнитура на СДСМ е најлошата. Имало. Не дека биле добри претходните, но до толку да распродадат се, да украдат се и до толку да немаат срам, сметам дека вакви луѓе немало, а особено по однос на сервилноста спрема ДУИ, да не зборувам за сервилноста спрема меѓународен фактор, значи едноставно се прашувам како може да ги донајдат вакви луѓе на едно место собрани, затоа што немаат воопшто дослух со надворешниот свет, како да не живеат во Македонија, како да не слушаат, како да не гледаат што ни се случува. Затворени во нивниот круг, само планираат кој процент да земат, кој тендер да договорат, значи претера. Се зашто некогаш го критикуваа во МРДПМН, тие сега се на позицијата кога докажаат дека можело и бетер, можело и полоше, и дека дното е пробиено токму со овие луѓе. Председателот на собранието, сега веќе во оставка од вчера мандаторот Талат Џафери, на последниот ден од неговиот мандат, издаде еден мандатен извештај за неговата работа. Она што искрено нас ни боди очи, без да погледнеме што има во него и во неговиот извештај, е иконографијата на корицата на овој извештај. А тоа е албанското знаме веднаш до македонското, кое со иста големина како македонското, иако законот за знамења го укажува спротивното, а тоа е дека тоа треба да биде помало од македонската. Друга една многу важна работа која треба да се спомене е тоа што и на самата корица, а и внатре во извештајот, текстовите се пишувани прво на албански јазик, а потоа дури на македонски јазик. Како вие гледате на ова и што му требаше на Џафери да го прави ова сега кога треба да седне во премиерската техничка фотелја? Што сака да покаже Џафери со овој чекор, особено со неговата изјава јас така сакав? Дали после ваквиот потек на Џафери поддржувачите на СДСМ треба да ја дадат повторна можност на СДСМ за време на престојните избори и со нивниот глас
да вратат ова ненародна власт за да ја дострачеречи Македонија и македонскиот народ до конечно исчезнување, од каде што ми се чини дека враќањето ќе биде многу тешко. Дали оние поддржувачи на СДСМ кои ќе одлучат нивниот глас на овие парламентарни избори повторно да и го дадат гласот на СДСМ, всушност ќе потврдат дека се само слепи послушници и воопшто не ги интересира за оно што се случуваше и се уште и се случува на Македонија и македонскиот народ? Опростете, многу прашања, мислам дека сите се на истата тема. Да. Ова што Талат Џафери го направи на крајот од неговиот мандат како председател е само доказ за неговата дрскост и од друга страна би рекла и тоа дека некој му премолчува за вака да се однесува дрско, па без разлика и што е председател на собрание. Ја би рекла негово однесување е како да тој издал, не знам, некој проспект во неговото село Форино, па си дава таков коментар, така сакам, како имаш изјавено пред новинарите. Јас живеам во Гостивар, знаете, каде што повеќето жители се албанци, тука нели како е во општините во Република Македонија, каде што повеќето жители се албанци, таму ќе ви кажат овде владее гласот на мнозинството. И тука може тако е противзаконски да видите не само да се веат албански знамења, може да не видите да е македонското развиено кога треба, а за големината да не зборувам. Или да прошетате да видите надписи, секогаш кај нас надписот е прво на албански јазик или воопшто да нема на македонски јазик. Така да некој што не е од Гостивар или што не е од Македонија би се запрашал дали воопшто се наоѓа на територија на Република Македонија. И сега сакам да дадам еден пример. Онаму каде нашите сограѓани албанци се мнозинство, велат, а тука важи гласот на мнозинството. Онаму каде што не се мнозинство, како на пример да речеме се уште во Скопје или не знам по други градови, ќе се повикаат на Охридскиот рамковен договор, а онаму каде што воопшто ги нема, ви кажуваат, нели сега се повикуваат новој противуставен закон за двојазичност. Се сеќавате, во време на Зоран Заев се обидуваат да постават табли во институции двојазични, така? Да, кога Османи проверуваше... Да реагира, па се повлече, ретерираш. На овој човек, на Талат Џафери, никој не му се спротивставил. Тој ја користи моќта на ваквото однесување, зашто? Затоа што некој од спротивната се плаши, од спротивната страна се плаши да му каже кои да си ти постапуваш спротивно на закон. И ова не е дозволиво и ти треба да одговараш и конечно треба да одговара, но од другата страна немаме луѓе кои што цврсто застанале на страната на законот, не на страната на партијата. Зошто? Затоа што се и тие, можеби не на оваа тема, но на друга тема извалкани. Или се подмитени, купени со некое тендерче, со некое вработување и знаат дека Талат Џафери тоа така нема да им го остави. Ова си правам, си креирам една приказка, но верувајте дека така е. Не можете вие да премолчувате пред кршење на закон, ако сте вие чисти. Ако сте безпрекорно чисти, зборувам. Затоа се плашат од Христијан Мицкоски, идниот премиер на Република Македонија, затоа што тој нема да премолчува пред кршење на закон, не само на Талат Џафери или затоа што знаете, ако некого обвиниме за непочитување или кршење на закон, а е од друга етничка заедница, тогаш ние сме националисти, шовинисти. Утре и Дафина, ако го прекрши законот, и Дафина ќе одговара, треба да одговара и за тоа ќе просведочи. Затоа, кога ќе кажат ВМРО ДПМН нема коалицијски капацитет, прашање е сега, не дали некој нормално е некој прво да си ја сака својата етничка заедница, етничка припадност. Многу нормално. Но кај нас стана прво прашање дали се почитува закон или не. Кај нас криминалот е пред правдата, кај нас криминалците се на улица, кај нас не сме униформиран полицаец да му приде на некој лик кој што направил на очиглед на сите, еве нека и сообраќаен прекршок, доколку е член на некоја политичка партија. А ако се случи да се од различна етничка припадност, тогаш може да се прогласи за меѓунационален конфликт, а замислете се работи за прекршување на закон. И сега во однос на тоа
до каде вака, еве гледате дека Тала Џафери го користи максимумот во ваквото однесување, ќе кажам, затоа што некој тоа му го дозволил. И СДСМ има проблем. Се прашуваме дали ќе добие поддршка за ваквото премолчување пред многу однесувања на луѓето од ДУИ. СДСМ јас, според мене, онолку колку што јас можам да изанализирам, те имаат проблем во самото членство, затоа што едни им се незадоволни од ваквите коленички политики, водење на политики, дали со коалиционен партнер, ваквите отстапки спрема албанците, затоа што заедно времето велеше едно општество за сите. Ама едно општество за сите ние немаме. Ние имаме едно високо општество за криминалците на ДУИ на СДСМ. Да се разбереме, а тоа го користеше за да ја обвинуваат ВМРО да помане дека ние сме имале нешто против албанците, сме биле албанофоби. Напротив, ние имаме фобија против криминалци, против луѓе кои што злоупотребуваат власт, злоупотребуваат службена положба, кршат закони. Не случајно се случи оние последни криминални измени на кривичниот законник. Зошто? За да ги заштитат овие криминалци нивните. Затоа велам имаат проблем и апелирам. Многу луѓе од СДСМ се тргнати од ова СДСМ, токму заради ваквите политики. Коленичење пред своите сограѓани албанци, коленичење пред меѓународен фактор, кршење на закони, криминал и корупција. Тие имаат проблем со поддршката од нивните луѓе, тие немаат свој сигурен базен на гласови. И затоа најдобро би им било да се скријат во прегратката, дали на ДУИ, дали на не знам која друга партија, за да го облачат ефектот. Ама да ја подсетам јавноста дека тие во 2020 одеа на заеднички листи со БЕСА, и сега јавноста само нека изанализира што се случи со БЕСА, каде е БЕСА, како се однесуваат кон БЕСА, тоа се тие предавнички, неконзистентни политики. Едно ветува, го споменав, едно општество за шите, или можеме европско здравство бесплатно, замислете, нонсенс ветува, ние имаме никакво здравство. Образование. Само треба да се провери колку пари се истрошени. За реформите на Мила Царовска во тоа време, 21 милион евра се потрошија. Кои реформи ги видовме? Никој. Значи, класично само за пари, а ништо за своите сограѓани. Ако не им одговара, че ви речат, например, што имаш ти против мојот јазик, апсолутно немам против ничи јазик, но нека ми посочат пример на било која европска, светска држава, каде може на ваков начин да се однесуваат луѓето кои што се малцинство, зборувам на територија на цела држава. А привилегирани биле, односно ја злоупотребиле тогаш војниот конфликт во држава да преку Охридски рамковен договор им се овозможи да ги имаат тие можности во Гостивар мој да веат знамиња албански поголеми од македонските. И сега некој ќе ми кажува за европски пат. Нека ми посочат една држава каде што можат да добијат работа, а не државјанство, доколку не го познаваат одлично јазикот на таа држава. Во соседна Албанија нека ми кажат ваков пример за македонците. Во Бугарија, во Грција, една држава, во Германија. Знаете, ако се државјани на Италија или на Америка, ќе велат американци сме. А овде во Македонија се родени, живеат, создаваат, не сакаат да кажат дека се македонци. Ги навредуваш ако кажеш дека се македонци по државјанство. Ама за жал и некој друг ова им го овозможи да се инсталира, па сега нели ако нешто некој каже како треба или посочи некој пример кој што не им одговара, ќе речат сме албанофоби или сме националисти или имаме нешто против европскиот пат. Еве кажав пример, нека ми посочат на европска или светска држава каде што малцинството раководи со една држава и вели дека нема права, а заборава дека има и должности кон таа држава, чие што име некој не сака дури ни да го спомени. Господја Стојановска, дали знаете колку средства се потрошени од државниот буџет за оваа публикација и дали имаше потреба од една ваква публикација? Јас не присуствував на тој настан и на ниту еден настан не сум присуствувала во собранието кога било од вакви размери, така да за средства тоа може би е најмало прашање за средства колку што е пораката која што Тала Џафери мисли дека ја испраќа со овој чин, но добро е можеби како порака кон сите ако сакаат
да гледаат на таков начин кон ова однесување, колку чини на вистина, не знам, во држава би требало да има институции кои што можат ова да го проверат. Јас колку што знам, собранието е независно во однос на буџет и на располагање со средства, но далеку од тоа дека надработените на службите или општо и на цело собрание, приоритет би била една ваква брошурка, и тоа човек кој што не знам што содржина има во таа брошурка, со што би можел да се пофали, можеби со односот кон службениците оној пат кога ги псуеше низ собрание и зашто не одговараше, така да, како да ви кажам, сепак чинот на неговото начинот на неговото однесување за мене е помалку битен отколку што е побитно тоа што никој на Талат Џафери од Социјалдемократскиот сојуз како најголема партија во власта не успеа да му се спротистави и да му каже дека не сме така да се однесува, затоа што немаат храброст, го коментирав тој претходно и затоа толку замав взема господинот Џафери, но се радувам дека еве уште 100 дена остануваат на ваквото арогантност однесување на функционерите во Република Македонија. И тука воопшто не мислам на етничка припадност, на сите кои што досега арогантно се однесува и злоупотребува, времето им истекува. Так. Кога сме кај Талат Џафери, како ќе ја прокоментирате неговата изјава во вид на порака која ја испрати на адреса на холандскиот амбасадор Диријан Коб, кој е еден од најжестоките критичари на криминалот и корупцијата во Македонија, да не се мешал во работата во судскиот совет, бидејќи тоа не било негова работа. Има ли право амбасадорот Коб да зборува за криминалот и корупцијата во Македонија? Знаете како албанците кога им одговара, се повикуваат на меѓународниот фактор, а кога не им одговара, тогаш ќе се сетат дека никој нема право да се меша. Јас можеби очекувам коментар да се дадете од еден висок државник на Република Македонија, зошто не даде коментар по кога се подпишуваше и пак ќе речам незаконски преку собрание помина францускиот протокол. Дали тука немаше мешање во внатрешни работи и во чувства на македонците во Република Македонија? Двојни аршини, како им одговара, така ќе коментираат, ако не им одговара, жестоко се спротивставуваат, ја има таа жестина во нивното спротивставување, ако им одговара, тогаш не ќе можете до збор да дојдете само со тоа че се фалат кој застанал на нивна страна и така натаму. Се сеќавате за Бехтелиенка, тој како беше националниот координатор, какви слики, горди фотографии имаше. Сега се поглед го гледам и не гледам дека некој застанува до него да се слика и треба да се привикнуваат на тоа. Но жалам што повеќе им се битни, без разлика дали се критики во добра или во лоша насока, но повеќе акцент даваат на тоа што кажал на меѓународниот фактор, а не гледаат што кажува народот кој што живее во нашава држава, дека е крајно разочаран од нивното однесување и коленичење и затоа да се стрпиме до 24 април и 8 мај, кога сакали или не ќе се соочат со она што народот кој што ги гласа, кој што ги избрал, кој што ги плаќа, ќе им ја соопшти пораката за ова нивно однесување и коленичење. Како гледате на изјавата на Джеймс О'Брајен, поврзана со наводниот нон-пейпер кој према оно што излезе во јавноста, требаше тој да го донесе пред неговата посета и наводно тој нон-пейпер требало да го подпишат лидерите на политичките партии кои ќе ја формираат новата влада, обврзувајќи се дека во рок од 6 месеци по формирањето на владата да ги изгласаат уставните измени. О'Брајен на неговата пресконференција се направи дека не знаел ништо и за никаков нон-пейпер. Госпоѓа Становска, пред да ви поставам прашање, сакаме за нашите слушатели и гледачи да пуштиме дел од неговата изјава. I was told someone would ask me about a non-paper. I don't know about a non-paper. I want to stay with what I have said when I was here in November and also today. That we think it's up to the citizens of North Macedonia to decide the way forward. I think one party has proposed a way forward and, of course, takes criticism because some people like or don't like that way.
I think another party is promising that it will figure out a way forward. And I think it's fair for citizens to maybe ask that party to put forth a non-paper explaining what. Господја Становска, имам неколку прашања околу ова. Колку треба да му се верува дека навистина не знае за кого се однесува тој така наречен non-paper? Дали ВМРО ДПМН преку лидерот Христијан Мицковски е спремна да потпише таков non-paper и дали тој така наречен non-paper е еден вид на ултиматум до албанските политички партии од страна на меѓународниот фактор, пред се од страна на САД, за да не коалицираат постизборно со ВМРО ДПМН доколку не се сложите да ги изгласате уставните измени. Како ќе ја протолкувате неговата изјава дека граѓаните треба да се одлучат за патот на напредокот, при тоа додавајќи дека една партија, мислејќи на СДСМ, дала предлог за напредок и трпи критики за тоа, а друга партија, мислејќи на ВМРО ДПМН, ветува дека ќе изнајде начин за патот напред, додавајќи дека на граѓаните треба да побараат non-paper од таа партија, мислејќи на ВМРО ДПМН, за да објасни визијата. Зошто толку ве притискаат? Зошто не почекаат да започне изборната кампања, за да ја слушнат вашата програма која ќе ја понудите на гласачкото тело? Јас сметам дека ВМРО ДПМН со актуелниот лидер Христијан Мицковски издржа на многу притисоци, искушенија периодов, и кога никој не веруваше, прво сметајќи дека одвнатре ќе не распаднат, ќе не скршат, па потоа кога увидоа дека партијата напротив намешто да ја скршат, стана уште поцврста, поконсолидирана и по-храбра, пробаа нели преку меѓународен фактор. Значи, изминатиот период, откако низ парламентот помина овој француски предлог, значи нема висок меѓународен представник кој што не остварил средба со ВМРО ДПМН, односно со Христијан Мицковски како нејзин лидер, и на сите тие јасно и гласно име кажан насиот став и јасно и гласно се кажани аргументите поради кои што стоиме на овој став. Кога имаше време пред да го изгласаат овој протокол, ние предупредувавме што ќе се случи ако се случи. И сега, едните дале некое ветување, ниту со согласност на опозиција, ниту со согласност на македонскиот народ, ветување кое што може да се испорача единствено ако тука се согласи опозицијата. И сите обиди вие се сеќавате, секој ден велеа не денес сутре, не овој месец следниот, не 80-88, не 88-100 пратеници. Се истроши, значи се виде. Единствено што остана е ставот на ВМРО ДПМН, односно особено на ово прашање, подкрепено со аргументи. Видете, ако некој дозволил, се согласил, зборувам и за двете страни, дека ќе испорача нешто што е невозможно без ВМРО ДПМН, сега треба да се ги сноси и последиците. И ниту non-paper, ниту не знам какви други притисоци. Единствен non-paper е резултатот на следниве избори кои што ќе следуваат. И убаво каже на почетокот на изјавата, кој е тој што одлучува во оваа држава? Народот кој што гласа. Ниту еден надвор од оваа држава не учествува кај нас на изборите. Може да даде критика, коментар, совет, да, во сечија агенда на меѓународен висок функционер е добро дојдено да се штитлира дека и овој проблем, би рекла, кој што е вештачки создаден за да некоја партија вака може да злоупотребува некои коментари, ќе го решат проблемот, ќе се заминат, ќе се сликаат и толку. Кај нас овде остануваат последиците. Сега Христијан Мицковски и ВМРО ДПМН се единствени кои што се спротивставија, меѓутоа со факти, со аргументи. Затоа што и во 2018 ни велеа, сега се помалку го споменуваат тоа. Референдумското прашање не беше само за влез во НАТО, во НАТО беше и за влез во ЕУ. Ние каде сме во ЕУ? За во НАТО и ние бевме. Каде сме на влезот во ЕУ? Не е пречка само овој договор. И вакви пораки ќе слушаме се повеќе и повеќе. Но на сите кажане ставот, јасно и гласно.
без коленичење, без обиколување, точно во сршта. Затоа што не може некој постојано да бара, некој да дава, и после 30 години повторно да тапкаме на место и сега да велат само единствено е тоа битно. Не е само тоа битно, затоа што овие 30 години додека се чекало, додека се градел во некој период и се изградил добар извесен пат, некој сето тоа да го рушува, да краде, да плячка, да врши криминал, да осиромашува и да вели само ВМРО-ДПМН е виновна затоа што кочи. Се направат ли вториве уставни измени, одма се ќе почне. Не е така. Не е така. Сега едноставно си постои добар аргумент меѓународна заедница да каже ова е пречката. Но не е тоа пречката. Кажете ми една земја каде што цветаат криминалот и корупцијата. Каде што пред крај на мандат на власта најбитно е да помине законни игри на среќа. Кој што значи криминал, кој што значи од државава да се направи пустош. Сива зона каде што ќе се перат парите од криминалите на околните земји. За тоа служат овие контакти со странски фактор. Знаеме кој име, знаеме кој криминалец е првиот кој што е вмешан во овие игри од источниот сосед. Значи, ако нешто се зборува за криминал, верувајте дека ќе го најдете во Македонија. Оливер Спасовски го зборуваме, ќе заборавиме на тоа кому дал пасоши на кој начин и како читавме за црни вести за тие луѓе, токму за тие луѓе на кои што Оливер Спасовски им поделил криминал. Пасоши. Значи, сојузници се со криминалот и нека не го валкаат името на меѓународна заедница или на Европската унија, со тоа што само единствено заедничко, кога ќе кажат ние сме Европски фронт. Не е Европски фронт да се злоупотребува и да се манипулира, а истовремено да се краде. Не е тоа Европски фронт. Го валкаат името на Европа, на Европска унија и на нашиот стратешки партнер. А да, кога тој доаѓа точно, вели дека нема друг пат. И ние велиме дека нема друг пат. Ама тој пат не значи криминал и корупција. Не значи криминал и корупција. Тука се разликува. И затоа ќе се обединиме против криминалот и корупцијата, ќе направиме независни судски институции, ќе направиме департизирани државни институции и после ќе видиме дали ни вреди гласот, дали можеме, дали имаме поддршка од народот за било што. Тие се што направија за да удоволат на некој надвор од држава, се направија спротивно на волјата на народот или ја изманипулираа волјата на народ или воопшто не го ниту праша, ниту послуша. Така. Дали вие пратениците од ВМРО, ДПМН и Коалицијата за обнова на Македонија, неговата изјава ја гледате како еден вид на притисок и закана за да нададете зелено светло за уставните измени? Како треба во ваков случај да изреагира македонскиот народ и македонските граѓани на денот на изборите? На денот на изборите само да се одлучи за онаа партија која што не подкрепнала на ничии притисоци, а тоа е ВМРО-ДПМН. Денот на изборите ќе биде клучен за тоа дали ВМРО-ДПМН била во право изминатиот период, кога го кажувала ставот, а тој бил став на повеќе од 80% на оваа држава или не. Затоа што седејќи дома нема да извојувате ништо за себе. Седејќи дома или критикувајќи од далеку, нема да помогнете. А кога ќе дадете доверба на ВМРО-ДПМН, тоа значи дека давате и одговорност. Утре ВМРО-ДПМН да одговара, затоа што овие криминалци сега, утре кога ќе се случи да одговарат, тие само ќе ја префрлат вината од еден на друг. Ќе речат не бевме ние виновни, овој беше виновен. Се сеќавате што се случи со Катица Јанева, ја фрлија по вода, така беше. Да, им го штитеше криминалот. Сега се случи истото со Љубомир Јовески. Тие нема да кажат виновни бевме, сакаме да одговараме. Така да одлучувачки ден за мене се 24 април и 8 мај. Тогаш народот има можноста да одлучи дали ќе ги казни овие и дали ќе му даде можност на ова ВМРО-ДПМН, кое што изминати 4 години или 6 постојано го зборува она што сака да го чуе македонскиот народ и што е навистина така, тоа го кажува гласно пред сите, без разлика кој да е соговорникот од другата страна, аргументирано со факти и издржавме, не ни се случи ништо. Ништо не ни се случи.
Она што заедно времето го викаше мора кичмата да биде свитлива и не знам што, гледате до каде не доведе. Да. Гледате до каде не доведе. А ние истиот став на сите исто сме го кажале. Не сме зборувале со соговорникот онака како што тој сака од нас да чуе. Напротив, со сите сме го кажале истото. И сме останале на тоа и остануваме, така да на 8 мај после добиената поддршка од народот, тогаш ќе ја добиеме можноста, но секако и одговорноста, дека тоа што ќе го спроведеме со дозвола од народот ќе биде она вистинското, исправното и зад кое што секако мораш да стоиш. Ама едно е со поддршка од народ, друго е со криумчарење. Како велат сега, убаво би било утре во парламентот со консензус да се изгласа техничката влада. Еми убаво би било, ама за консензус се работи, консензус не се добива преку ноќ. Не може вие наназад 6 години да не соработувате со опозиција и сега да далите европски да се добие консензус. Еми европски е, а вашето неевропско однесување до сега, кај бевме ние вклучени во ниеден закон, во ниедни преговори и сега убаво би било, па жала, че им остане тоа само убаво би било. Така. Државната изборна комисија, која е еден вид на арбитратор, судија кој треба да одлучува во евентуалните несогласувања помеѓу техничките министри од техничката влада, се уште не е комплетирана. Како гледате на ваквата ситуација? Кај кого е вината и одговорноста? Колкав проблем ќе предизвика ако вака не подполнета остане државната изборна комисија? Дефинитивно вината е кај власта и тука е прекршен закон, бидејќи 9 или 10 месеци ова место остане испразнето, а законски рокот за пополнување на испразнето место од член на ДИК е 30 дена. Значи повеќе од 9 месеци ова место е испразнето и никој не одговара. И сега јас повеќе сметам дека ваквото однесување на кочење на овој процес, на оспорување на тоа дека опозицијата албанска има право да го предложи кандидатот за ова место и тој да се изгласа без никаков проблем со двотретинско мнозинство во парламентот. Досега ова не е случено. Секогаш ќе се постигнал договор, ќе се поднесело името и се гласало, ама апсолутно без никаков проблем. Ова е доказ за тоа дека тие се свесни дека губат после следните избори. Само ова е обид за фрлање на дамка врз процесот или евентуално не знам доколку имаат план, доколку се толку нереални со сегашноста, па не знам да утре го оспорат изборниот процес и резултатот од кој сигурна сум дека нема да бидат задоволни, само е фрлање дамка на процесот, ништо повеќе, а нели повикуваат на тоа да се консолидираме, да не фрламе дамка на процесот, да градиме имидж на државата, тие токму со ова го прават спротивното. Тие го кочат процесот, од БЕСА повикуваа уште од септември колегите дека треба ова место да се пополни, па сега чекајќи, калкулирајќи, се доведовме во состојба да има 2 предложени имиња и повторно преседан направен од претседателката на комисија за прашање на избори и именувања, каде што не се избра еден кандидат на комисијата, туку и двајцата се проследија на седница, односно едноставно вината и одговорноста си ја префрли во пленарната седница и сега таму треба да се изгласа за кој кандидат и двајцата се формално предлози на албанската опозиција, но едниот е неформално предложен само од некоја ново формирана албанска партија, а во суштина доаѓа од редовите на Алијанса за албанците, кои што се сега нели во власта, калкулирање, оспорување на процесот, фрлање дамка на процесот, но истовремено сметам дека и правење дефокус, повеќе да разговараме на оваа тема, отколку на некои многу подруги, посуштински, побитни, кои што се случуваат во исто во време, како например енормно многу партиски вработувања токму на истеков на мандатот на ова влада, енормен број на огласи кои што се отварани, тоа во институции кои што се од клучни места, зборувам и по однос на плата и по однос на надлежности, за тоа да се забошоти, а инаку согласно изборниот законник
реално можно е да се, како што гледаме изминативе 10 месеци, со 6 члена ДИК функционира. Пополнувањето на избирачките одбори е согласно закон, ако велиме го почитуваат закон, согласно која партија има најголем број на гласови добиено на последните избори, така да не можат тука да изманипулираат доколку не се избере седмиот член на ДИК, така да останува, мислам дека име можеби како некој хир да не тече се како што треба и како што е законски, да фрла дамка врз процесот, но како што реков и да направат некој дефокус од некои други побитни, поактуелни, покриминални теми кои што во меѓувреме ги водат. Дали со ова се доведува во прашање легитимноста и легалноста на изборите и изборниот процес? Во некој степен би рекла да, но повторно ќе повикам и ќе зборувам, доколку се случи излезност и одлучност на гласачите на Република Македонија на следниве изборни, тогаш ниту седмиот член на ДИК, ниту моќта на ДУ или СДСМ нема да можат тој бранд да го сопрата, верувајте, мислам тоа е на очиглед на јавноста, се зборува на големо, не само анкетите што тоа го кажуваат, со било кој човек да се сретнете, ви кажува, сите знаат дека ВМРО ДПМ на следните избори ќе победи, прашањето е да имаме што поголем број мандати, не заради друго ви кажам, за да ја добиеме конечно можноста, но утре и одговорноста за она што го зедовме како товар од сите барања и надежи на македонскиот народ, бидејќи верувајте, сите сметаат дека безнадежна е ситуацијава, да добиеме доверба, а утре верувам и одговорноста ќе биде наша, да навистина овој темен пат конечно почнеме да го осветлуваме, да има надеж за Македонија, утре со кој било преговарач да се седне, да се слуша гласот на македонската страна, не само гласот на другата страна, бидејќи гледате докаде тоа коленичење не доведе. Пред некој ден ја погледнавме дебатата на 24 анализа помеѓу вас и пратеникот од СДСМ Мартин Костовски. Искрено да ви кажам дека ни се превртија цревата кога го слушавме него. Со неговите изјави и реплики изјаваше како да е изгубен во времето и просторот и како да е паднат од некоја друга планета. Се обидуваше да ве дискредитира, но према нас не успеа, вие подобро знаете за тоа. Како ќе го прокоментирате тоа што за време на цела емисија одустане ја извади Македонија со незиното историско име, притоа користејќи фрази како нашата убава мила Македонија? Иако сите знаеме дека го продадува тоа име и ја ставија Македонија и македонскиот народ на кланица со потпишувањето на двата договори, оној од Нивици и оној со Бугарија. И како ќе ја прокоментирате неговата последна изјава за време на таа дебата, кога рече дека Европскиот фронт за време на овие избори ќе освоил двотретинско мнозинство, а тоа е 80 пратеници. Ова изјава изгледа како да е извадена од рубриката верували или не, поточно чеширот на магенучарите и е многу блиска до народната поговорка гладна кокошка просто солјува. Да, често пати со моите колеги, навистина ние се прашуваме кај ги доизнајдоа вакви ликови кои што глумат големи патриоти, ве убедуваат дека двотретинско мнозинство ќе имале и едва го сочуваа ова што го имаат, доколку стаса. Него спасија изгубија 5 пратеници изгубија. 64. 3 месеци држава ја закочија за од 64 да останат 64. И сега, вакви невешти глумци како тој колега, можат само такво нешто да зборуваат, да ве убедуваат, не верувам, гледајќи ја нивната сериозност, така да не знам што да ви порачам, што да коментирам. Тоа се ликови кои што се безсрамни, на почетокот на емисијата кажав. Немаат срам. Вие гледате, зборува за некој си патриотизам, а говори на јазикот на нашиот источен сосед. И не му е срам. И тој не вели, простете, сгрешив, се случува лапсус или си продолжува. Изборува за патриотизам, од друга страна, тој е човекот кој што кршил закони. Изборува за патриотизам, ги брани криминалите на ДУ и на СДСМ. Изборува за патриотизам, мисли дека како што кажавте, вие сте забележали, а мислам дека во тек на емисијата има таква забелешка од некој граѓанин за тоа колку пати го употребил името на Република Македонија. Знаете, тие може утре и
се им личи нив. И народот, верувајте, од нив ништо не очекува, велат, не ги бива. Народот единствена верба во партија, во луѓе кои што кога ќе кажат нешто, стојат на тоа, има во ВМРО ДПМН. Убаво ќе беше да имаше и такви партии, ама гледате какви акробати, какви циркузанти во собрание имаме и тоа е тоа. Така да, дали воопшто и вреди да коментираме еден ваков настап на храбар млад политичар кој што на почетокот на неговата кариера единствено нешто што направила можеби и до крајот што го прекршил законот, што ја злоупотребил позицијата на негова партија како партија на власт за да добие некој судски процес кој што е апсолутен преседан, да бевме една држава каде што владее европско или меѓународно право, судијата кој што е потпишан на таа пресуда каде што колегата го доби случајот против Бране Петрушевски, треба веднаш или да си поднесе оставка или судски совет да му забрани да делува, ма знаете кај нас и во судски совет што се случува и едноставно на секој поле. Парламентот беше еден голем циркус изминативе години, многу срушен интегритет, авторитет, така да жалам што од генералната слика ете ние како пратеници на ВМРО ДПМН сме, но ќе се обидеме како мнозинство утре токму тоа да се промени, затоа што во парламентот можевме да слушнеме се, но најмалку она што на граѓаните на Република Македонија им беше неопходно, затоа што во парламентот мнозинството силуваше со закони од типот на, како што го споменав, овој за игри на среќа или за марихуана или за тоа судиите селективно да се остават на работа, да не се пензионираат оние кои што им беа потребни, законите против кои што злоупотребија европско знаме за Бехтелиенка, затоа велам силувана беше народната волја од овие криминалци на власт, сето тоа мора да се измени и не очекувам од нив да имаат срам утре да се еве да кажам, можеби го гледам знамето на Кутлеш, тука со знаме на Кутлеш да ги видите негде и да кажат простете, не мислевме така. Голема штета направија не само со нивното зборување, туку и со она што го законија, но за се треба време. ВМРО ДПМН после 8 мај е подготвено за сите предизвици. Не велиме, како што велеше, за веднаш, преку ноќ, само што ќе стигнеме на власт, не, туку велиме дека ќе газиме цврсто, промислено ќе делуваме и секогаш во дослух, односно во контакт со нашите граѓани. Господја Стојановска, за момент ќе ја оставиме темата поврзана со изборите, но на истата ќе се навратиме во вториот дел од вечерашниот разговор. Сега разговоров сакаме да го продолжиме на една друга тема. Како гледате на новиот предлог закон за работно ангажирање на лица за вршење привремена и повремена природа за одредени дејности, кој го скрои владата во заминување, поточно Министерството за труд и социјална политика, а кој закон предвидува плати во плик или популарно кеш на рака. За кои дејности станува збор и дали и овој чекор на владата, односно на Министерката за труд и социјална политика Тренчевска, е во насока на подкуп за гласови и колку му оди во прилог овој предлог закон? Кому му оди? Да, ово е класичен обид да се манипулира, да се злоупотреби положба и доказ дека со оваа власт, со оваа гарнитура на СДСМ се вративме назад. Ова време далечно минато беше кога се исплачале пари во плик, во кеш, така да немаат ништо покреативно, немаат ништо попаметно да измислат освен вакви работи. За вакво нешто ќе бидеме многу проактивни, ќе критикуваме ако следниве месец или месеци повеќе кои што преостануваат за работа на собранието сметаат дека ќе ги употребат за да се донесат вакви закони или например да се злоупотреби носењето на законот за административните службеници или високи раководни служби, при тоа злоупотребувајќи европското знаме, затоа што
добар дел од европските критики се дека овде треба да направиме реформи, но под тие реформи имаат план нешто сосема друго да воведат со некои слични намери како и во овој закон. Нивните намери пред избори ќе бидат што е можно повеќе и до максимум да злоупотребат положбата и да се обидат да направат предизборен подкуп. Дали со пари во плик, како е што велат, дали преку, не знам, неслучајно е тој договор направен и Министерство за земјоделие да биде под контрола на опозицијската партија, затоа што преку доделување субвенции, злоупотреба на тие субвенции, добар дел од предизборните манипулации проаѓале. Прочитани се како книга, сите нивни обиди ќе бидат обелоденети, дали ќе бидат реализирани, останува да видиме, бидејќи имаат многу малку време за толку многу штетни и криминални закони да ги протнат низ собрание периодов. Прва задача мислам дека ќе им биде да направат измени на изборниот законник што се однесуваат до внесување на препораките одредбите на ОПСИ и ОДХР и се надевам за седмиот член на ДИК, ако зборуваат за Европски фронт и за она кога велат дека треба да се докажат евроинтеграцијските аспирации, не само за нив да се говори, тоа е нивната прва задача. Не е задача да се носи законот за игри на среќа или некој од овие слични закони кои што ќе значат манипулирање на европското законодавство и воведување на класични закони кои што ќе значат предизборен подкуп. Неколку пати апелирав, доколку народот масовно излезе на 24 април и на 8 мај, ниту еден од овие закони нема да им успеат. Се е до народот, да не се лажеме. Никој од меѓународна заедница не може да дојде тука во Македонија на денот на избори и да гласа, да го оствори своето гласачко право, затоа секој нека размисли добро што се правило изминативе, не мора само 7 години и 30 години. Нека си ги изанализира сите работи, нека види кој што работел, како работел, кој што зборува, каква програма ќе има, кој какви кандидати ќе има и задолжително да го искористи своето уставно загарантирано право, а тоа е да излезе на избори. Дали некого ќе казни, дали некого ќе награди, но треба правото да си го искористи, да излезе на избори, за да утре го има истото право и да побара од оној за кој што ќе гласа, дали го спровело на што го ветувал и конечно доколку нешто му треба да може да секого да му се обрати. Министерот за информатичко општество и администрација Азир Алиев од вас пратениците побара подитно и неодложно да ги изгласате 6 закони кои биле блокирани во собранието, а се однесуваат на јавната администрација и медиумите. Знаете ли зошто овие закони беа блокирани или се уште се блокирани и што е тоа што е спорно во тие закони, на кого му пречат ваквите закони и зошто? И како ќе го прокоментирате она што Алиев на пресконференцијата ги упати новинарите, одговорите за причините и спорноста на овие закони да ги бараат од ДУИ? Знаете, Азир Алиев е мој сограѓанин од Гостиваре и како предлог, односно како кандидат за министер за информатичко општество од страна на Алијансата, не е изненадена, туку сметам дека еден од подобрите предлози кои што биле дојдени во собранието, но жалам што можеби нема толку политичко искуство или пракса во работа со собранието, особено со ДУИ, но ако кажавте дека тој ги упатил новинарите да прашаат кај ДУИ, мислам дека добро постапил, затоа што не може вакви закони за кои што секој последователен извештај на Европската комисија, во секој последователен стоела препораката дека реформи во администрацијата треба да се случат. И сега за нив соодветниот министер да моли во последните месец дена. А истовреме, бидејќи овие закони со европско знаме ќе видат и ќе треба да проаѓаат низ комисијата за европски прашања, истовремено на таа комисија да се форсира, да се силува носењето на законот за игри на среќа. Тоа се тие двојни аршини. Меѓутоа жалам што бидејќи министерот Алиев потекнал од Алијансата за албанците, кој што
како опозицијска партија по парламентот беа многу гласни против криминалот и корупцијата и дури си најдоа некој образложение кога влегоа во власта дека тие ќе биле опозиција на власта. Но еве сега се соочуваат што значи да се биде во коалиција со ДУИ и со СДСМ. Жалам што го избра овој пат за да се соочат и да видат со какви луѓе си имаат работа, така да повторно секоја грешка си има своја цена, но жалам што добар дел од цената или најдобар го плаќаат македонските граѓани. Не може партизираните институции од ДУИ и СДСМ да очекувате сега да бидат реформирани со закони од токму од ДУИ и СДСМ. Не може, без разлика што и Алијанса влегла како нивни сојузник или декларирани како опозиција на власта. Далеку со ваквиот начин на однесување да може некој да ги раскине овие нераскинливи криминални врски помеѓу ДУИ и СДСМ, освен со глас и гласање на избори. Имајќи предвид дека Македонија се наоѓа на 2 месеци од распуштање на парламентот, како гледате на тоа што владата најавува низ законски реформи, вклучително и предлог закон за рестриктирани мерки кои го предложи МНР, а го одобри владата, се однесува на црните листи на САД и Велика Британија. Како гледате на изјавите на пратениците од редовите на СДСМ дека имало време да се изгласаат овие закони? Мој коментар е да видам фокус единствено што има време да се подготват за што помала изборна разлика помеѓу нас на следните избори, да се подготват за заминување од власт. Реформи во последни 2 месеца од партиите кои што ги ветуваа најголемите реформи, сметам дека е дегутантно, дека е неодговорно и неевропски. Имаа 6,5 години време, голем број на реформи и да ги испланираат и да ги пласираат, и па еве и со јавни дебати европски со вклучување на експерти, да ги реализираат и конечно и во парламент да се усвојат, па и со консензус, зашто да не, ако навистина биле европски и реформи, далеку од тоа, така да сметам дека не дегутантно, туку можеби и дрско е да тие во последниве месец дена ви говорат за европски реформи и за вакви закони. Еден ваков закон прво треба да се консултира експертската јавност во Република Македонија. После треба да се отвори една широка дебата, а за сето тоа време за сето ова не да е малку времето, премногу малку. Имаат тие време за да ги покажат нивните европски афинитети и вредности, го истрашија за трошење на народни пари, така да може само да остане ова само како уште некоја изјава дадена за некој медиум или пишан наслов, за да би го сокриле со поситни букви да стои криминалот кој што се случил во текот на тој ден, така да познати се нивните финти, прочитани се, мислам дека и ова не врви, ниту има можност да помине во овој краток период. Од ненародната влада се уште продолжуваат да го туркаат наративот европски и антиевропски фронт и се држат за него како пијан за плот. Пред некој ден Ковачевски групи по кој знае кој пат ве ставија во тој така наречен антиевропски фронт кој бил командован од некакви си руски сили. Ковачевски групи, користејќи ги изјавите на Джеймс О'Брајен, ве обвинија дека сте немале стратегија и планови за вашите заложби. Дали во изборната програма ќе се најдат јасните заложби на ВМРО ДПМН и Коалицијата за обнова на Македонија, со што и во пишан формат ќе може македонскиот народ и македонските граѓани да се убедат во она што се залагате, а од друга страна да се соголат лагите на оваа ненародна власт? И каков е вашиот одговор на нападите на Ковачевски групи? Да имавме некој напад сериозен од луѓе кои што почитувале закони во оваа држава и кои што немаат ниту евро едно тргнато настрана за сметка на сиромаштијата на народот, тогаш да ги сватам сериозно и да се подзамислам. Но од ликови како Ковачевски и групи кои што беа тандем во владата за распределба на народно земјиште, народни пари, од нивната задниот лик можам да квалификувам како ароганција, за другиот буквално како некој клон се однесуваше. Не може некој да бара стратегија на нашите заложби. Прва стратегија
откако би дошле на власт, е овие ликови да одговараат. Овие ликови да одговараат за злоделата и криминалите кои што ги направија, затоа што не може алиби за тоа што сопругата на Ковачевски добила земјиште кое што чини поевтино од килограм домати во Република Македонија, алиби да биде тоа што не бил присутен на таа седница. Не може еден арогантен лик кој што стигнал до ваква политичка кариера благодарение на криминалот да ви зборува за европски вредности. Тие се само не ликови кои што можат да пропагираат европски вредности. Но да, досега не одговарале затоа што биле во тандем, затоа што се уиграле во криминалите, во злоупотребата и во манипулацијата, па дури со Европската унија, свесни дека за ова ќе одговараат кога Христијан Мицкоски ќе биде премиер на оваа држава. Можам само да слушнам од нив вакви ниски провокации кои што не вредат ни едно евро. А кога ќе се слушне евро, на нив многу интересот им се зголемува, но нека не чекаат после 8 мај, тогаш ќе видат за какви заложби во ова ВМРО ДПМН се работи и дека истите ќе ги реализира. Меѓу првите ќе бидат овие двајца ликови да одговараат за криминалите. Во јавноста излезе информација дека сопругите на вице-премиерот Фатмир Бетики и на директорот на Агенцијата за разузнавање Еролд Муслиу добиле преку 600.000 евра грант од невладиниот сектор. Како гледате на овој случај, но и на тоа што се обиделе да ги прикријат трагите од овој грант преку промена во Централниот регистар? Па и уште една од низота на криминалци на СДСМ и на кои. Се сеќавате дека Артан Грубин не го даде целиот договор со Бехтелиенка на ДКСК. Така да и овие. Жалам што можеби за Битичи се имаше некој впечаток или барем така успеваше некој имидж да гради дека е многу поразличен, што му е идол Артан Грубин во неговите криминали. Така да и тие за кои што можеби немаше време да откриеме дека биле вакви европски под наводници политичари, сега во ова кусо време и нив ги разобличивме. Најдобро е македонската јавност да слушне и види за какви лажни европски вредности се работи, така да ова се луѓето од врвот на двете партии на власт кои што апсолутно не можат да говорат за европски вредности и за европски фронт. Конечно, по 2,5 годишната борба на седницата во матичната комисија, успеавте да ги натерате од власта пред се они од СДСМ да го повлечат нивниот предлог Љубомир Јовевски, сега веќе поранешен јавен обвинител, или како што нашиот редовен аналитичар господинот Сотир Костов во едно интервју овде на Македонски корени го нарече титолог, да биде уставен судија. Зошто и требаше на ова ненародна власт повеќе од 2 години за да свати дека тој е непогоден за уставен судија или се уште не ја сватија причината за вашите противења? Ја видовме и вашата реакција, но бевмеускратени од можноста да го слушнеме вашето негодување, вашиот глас. Како гледате и на новиот предлог на власта на местото на Јовевски за уставен судија да предложи Ана Павловска Донева? И едно прашање, уште што беше тоа што ве испровоцира за да реагирате така како што изреагиравте, барем према говорот на телото? Која беше исто така нивната причина за ваквото повлекување на Јовевски? Знаете како, седницата за Љубомир Јовевски е таа фамозната 13-та седница на комисија за прашања. Баксу седница. Да, која што имаше во изминативе повеќе од 2,5 години, точно 25 продолженија. Првото се случило на 7 јуни 21. Оваа седница е со 20 точки. Прва точка е избор на кандидат за уставен судија и сите 19 се поминати, само првата не. Председателката на оваа комисија направи преседан со кој што ја заработи на наша интерпелација, каде што незавршена точка, затоа што според таа точка требаше да се изберат 3 уставни судии, многу имаше дискусии. Видоа дека за Љубомир Јовевски има најголем интерес за зборување, што е сосема нормален. Ние имавме топови со хартија на кои што беа искуцени предмети,
криминали по кои што Љубомир Јовевски не постапил. Не случајно колешката Стаменковска Трајковска оној пат зборуваше 10 минути. Нечовечното однесување на председателката, кршењето на деловникот со кој што, како што напоменав, на половина при двајца избрани кандидати, третиот не се отворена дискусија, си ја префрли точката на пленарна седница. После тоа неколку пати имаше продолжение на сите тие продолженија, се зборуваше за тоа заштитењето на криминалот на СДСМ и ДУИ од страна на Љубомир Јовевски, за злоупотребата на уставната категорија дека истакнат правник треба да се предложи за уставен судија, и ние бевме во дилема и се уште таа дилема не ни се расчисти, како е тоа Љубомир Јовевски истакнат правник. За да сега, поучени или не знам, гледајќи колку критики претрпеа за предлогот Љубомир Јовевски, последната што ја предложија беше по друго испразнето место, беше една универзитетска професорка, простете, дали се викаше Јадренка, навистина многу имиња не можам, нема да тврдам околу нејзиното презиме, но беше универзитетска професорка и нема тука многу што да се дискутира. Значи, критиките, долги, не знам какви смекочеле, држеле, се коригирале. За да сега еве повторно имаме предлог за уставна судика, барем е универзитетска професорка. Настрана од тоа што не се почитува затоа што е истакнат член на СДСМ и подпредседателка и пратеничка била, но барем да речеме делот кој што е можеби многу побитен или најбитен, а тоа се квалификациите. Не може да вие Љубомир Јовевски и некои ликови само заради тоа што изслугувале на партијата да ги предлагате, замислете за уставни судии. Па во Република Македонија се случи Добрила Кацарска да ни стане уставна судика. Наградена за она што им го направи на луѓето за 27 април. И сега Љубомир Јовевски тргна по незината патека, но за жал не успеа, како што не успеа и Вилма Русковска. Гледате како заврши, и тоа сето е под притисок на јавноста, но и под притисок на пратениците на ВМРО ДПМН, кои што беа жестоки, а во меѓувреме, ако ги слушнете овие од власта, ќе ви речат ние сме блокирале парламент. Не сме блокирале. Ние сме алармирале, сме обелоденувале криминали и криминалци, и токму нашиот ваков активизам доведе до тоа Љубомир Јовевски да не биде избран за уставен судија, до тоа за законот за игри на среќа да се расчуе по сите институции, медиуми, па дури и меѓународен фактор, да се чуе, се сеќавате на времето од минатиот мандат, и да се стопира носењето на законот за опојни други психотропни супстанци. Токму нашиот активизам, кој што другата страна ќе го наречат блокирање. Далеко од блокирање. Ние жестоко се спротивставуваме на криминалите и ефектот беше тој. И така да сега, пред крајот на мандатот, еве гледате, че предлагаат барем истакнати правници, при тоа злоупотребувајќи ја многу терминологијата, па така имавме случај во законот за игри на среќа, да имаат еден критериум за да се оформи паралелно друга, нели, видео и онлайн лотарија, па критериумот беше добра репутација за фирмата. Замислете, таа добра репутација ќе одобри, односно ќе ја констатира никој друг, туку министер од редовите на ДУИ. Или последно имаше при избор на кандидат за државен правобранител, замислете каков доказ се бара кандидатот да поднесе доказ дека уважува способност за водење на функција. Јас за вакво нешто. Ова се тие изуми патенти од овој европски крок, кој што добро е што уште малку ќе потрае на власт, бидејќи навистина комплет вака топтан цела влада, вака би можела да конкурира во ФИКР, Фондов за иновации, па можеби и највисоката сума или цела сума нека добијат, бидејќи таа ќе им биде последната злоупотреба. Господја Стојановска, помина повеќе од месец дена откако е готов извештајот на Собраниската анкетна комисија за случајот онкологија, во која комисија учествувавте и вие. Каде исчезна овој извештај, бидејќи од јавното обвинителство велат дека до нив се уште не бил стигнат? Го сокрили идниот непосакуван технички премиер Талат Џафери во една од неговите фиоки и зошто го прави тоа? Не е ова единствениот
или последен, бидејќи наследник на Талат Џафери е Јован Митрески, кој што ќе сокрие уште некој документ во фиока. Да не заборавиме, многу информации останаа во фиока на Талат Џафери. Ние баравме информации кои што, например, за дадениот период биле актуелни, кои што сега од оваа временска дистанца веќе не се актуелни, како например информација за состојбите во здравството за време на ковид пандемијата. Безпредметно би било сега тај да започне да се дискутира. Чекаат да помине време, да спласне темата и после како никому ништо. Тоа што имавме 10.000 жртви од ковид пандемијата или што не знаеме колку жртви имало заради овој скандал на онкологија, повторно ќе чекаат да спласне време или да доорганизираат околу сокривањето на криминалите и на имињата кои што не би требало да бидат замешани, но кажав, јавноста е таа која што најмногу цени, виде како се однесува, единствено околу оваа тема која што дигна прашина и висок аларм на сите институции, само беше ВМРО ДПМН и како пратеничка група. Уште на самите 3 дена после скандалот побаравме да се зборува на оваа тема, беа принудени заради сензибилноста на случувањата тоа да го прифатат, па имавме една точка каде што го разгледувавме извештајот на Државниот завод за ревизија, а другата беше да се формира анкетната комисија. Анкетната комисија си ја заврши својата работа, но за жал сето што понатаму треба да се случува, а е во рацете на оваа власт, гледате дека не се случува, и ако им одговара некогаш како образложение, ќе ви речат дека нема време, не се стигнува, а ако пак некогаш им одговара како сега во случајот со законот за администрација, тие 6 закони на кои што алармира министерот, тогаш ќе ви речат мора да се донес, мора да се брз. Како им одговара, така ќе го извадат од раков образложението, ама прочитани се и мислам дека веќе се дегутантни за слушање, за гледање, ама уште некој ден, уште некој месец и сето тоа ќе биде минато и се надевам дека никогаш нема да се повтори. Господја Становска, во следниот дел од вечерашниот разговор сакаме повторно да се навратиме на изборите и изборните резултати. Денес мандаторот Талат Џафери треба да го стокни списокот на техничката влада. Во неја со сигурност покрај мандаторот Џафери ќе се најдат и вашите предлози за технички министри, а тоа се за вратишни работи, за труд и социјална политика и за земјоделство. Имате ли сознанија кои се другите министри кои ќе се најдат на списокот на Талат Џафери? Ако немате точни информации, во тој случај би сакале да го слушнеме вашето очекување кои се ќе се најде на неговиот список? Да, сознанија немам конкретни. Како да кажам, 2 коментари би дала. Да не се работеше за Талат Џафери како мандатар и за партијата од која што доаѓа, и да помислев дека можеби да направеа некој европски чекор барем овој пат и со нешто да се обидат да разубедат јавноста дека не се такви. Би очекувала да се работеше за таков случај. Артак Груби да не го видам во предлог имињата, или Битичи, бидејќи конкретно е со скандалот. За Оливер Спасовски веќе знаеме дека нема да биде кандидат, или генерално можеби 80% од сега актуелните министри треба да се сменат. И сега затоа можеби треба нив да им се постави прашањето дали немаат капацитет да располагаат со квалитетни кадри, или пак опасно е да предложат нови кадри кои што доколку бидат соодветни согласно мерит критериумите, тогаш треба да ги обелоденат криминалите на нивните претходници, што секако од еден ваков криминален фронт не би го очекувала, така да или би продолжиле со истите имиња или со некое кое што ќе не изненади во тоа до кој степен можат да продолжат со криминал. Повеќе од овие луѓе ништо не очекувам, затоа што се истите. Барем некое ново да чувме или да видевме да постапува малку поинаку, да се вратеше надежда. Оваа гарнитура со овие луѓе дефинитивно никогаш не сме ни да се искомбинира, ни да се повтори.
Како гледате на информацијата која што проструи во јавноста дека наводно сегашниот претседател Стево Пендаровски заедно со Ковачевски го молеле косовскиот премиер Албин Курти да ги натера албанските политички партии да не кандидираат свој кандидат со цел дуи да го поддржале актуелниот претседател Пендаровски, кој спрема нашите информации дури се заканел дека ако немал широка поддршка, немало да се кандидира на изборите. Па да, го искоментирав овој лик, мислам, по предходно во емисијата и кажав дека тој може би во моментов единствениот храбар подготвен да оди во сигурен изборен пораз. Еве, јавноста може да види како нашите високи представници коленичат по туѓи земји и молат. И единствено што треба да направат е да го молат македонскиот народ да им прости за сите грешки што му ги имаат направени. Димитар Ковачевски и Али Ахмети им падна на коленици на Еди Рама и на Албин Курти и тие да ги молат да делуваат кај останатите политички партии од албанскиот блок за заедничко учество на изборите. Што е тоа што ги натера на овој чекор? Дали стравот од тоа што ВМРО ДПМН и коалицијата за обнова на Македонија е се поблиску до освојување на 61 пратеник? Како ќе се справите со очекуваните сценарија и црна кампања кои ќе дојдат од оваа ненародна власт за да ве спречат во формирање на стабилна влада предводена од ВМРО ДПМН и коалицијата за обнова на Македонија? Дали одлуката на Европскиот сојуз за промени на Меджити, Касами и Гаши да одат со свој председателски кандидат на изборите ќе ви помогне да им го расипите сонот кој што го сонуваат Ковачевски и Ахмети? Да, тоа се неколку комбинации можни за кои што се зборува во предизбори. Секоја комбинација нас не може да не изненади, ниту пак може да остане непредвидлива. Сепак стравот и молењата кои што ги прават на секој чекор се на страната на сегашнава власт. Нас ништо не може да не измести или нешто да ни поремети од она што сме го зацртале. Добро е опозицијскиот албански фронт да се зголемува, да се зајакнува, да не потклекнат на предизвиците, на уцените, на заканите од страна на ДУИ. И конечно и како што зборувам за тоа дека тоа дали Македонија ќе ги зачува македонските национални интереси, нема да се овозможи втора измена на устав која што би се направила повторно заради уцена и вакво коленичење, како што тоа зависи од македонскиот народ, така и смената на ДУИ и нејзиното паѓање од власт зависи исклучиво од волјата прво на албанскиот народ во Република Македонија, но исто така и од решеноста на овој опозицијски албански блок да се спротистави на ДУИ. Бидејќи дефинитивно победа за Република Македонија ќе биде промената на оваа комбинација на СДСМ и ДУИ на власт, но исто така и поразот на ДУИ. Јас ДУИ го квалификувам како криминална партија заради тоа што во првите редови на ДУИ исклучиво се луѓе чии што прв интерес е криминалот. Сака ли албанскиот народ во Република Македонија да биде предводен од криминалци, кои што сопствениот криминал го заташкуваат со нарекувајќи се Европски фронт? Или сака албанскиот народ во Република Македонија да си биде предводен од луѓе кои што ќе се залагаат за вистински европски вредности? Затоа младиот албанец во Република Македонија да има квалитетно образование, да може утре кога ќе го заврши тоа образование да си најде пристојна работа со која што ќе може да инвестира во сопствена куќа, дом, да формира семејство и да не се грижи за тоа дали утре ДУИ ќе го уцена, дали ќе го вработат, дали ќе го избркаат, дали ќе му пуштат инспекција или не знам што. Време е албанскиот народ во Република Македонија да се освести и да му каже крај на криминалците во ДУИ. Затоа што, ако се сеќаваме, пред 4 години ДУИ беше таа која што свесна дека веќе не проаѓа со таквите криминални политики или националистички политики,
во кампањата предизборна го смени логото, ја смени бојата и велеше дека се зелена партија. Единствено зелено што остана од ДУИ од 2020 е нереализираното ветување за фабрика за еколошки автомобили. Така, ако зборуваме за зелена агенда, мислечи и на животна средина. Значи, ве молам, за да ДУИ се реформира, прво мора да падне од власт. А за да падне од власт, тука одлучуваат оние кои што гласаат за албанските политички партии во држава. Се додека тие не се освестат колку и ВМРО ДПМН да се обидува да ги разобличува овие криминали, не може само ВМРО ДПМН. И свесни сме дека сите, апсолутно сите, ќе водат такви политики, затоа што се плашат од силно ВМРО ДПМН. А силното ВМРО ДПМН ќе води, прво ќе креира преку изборна програма, а потоа и ќе води само политики кои што ќе значат борба со корупција и криминал, кои што нема да значат злоупотреба на позиции заради покажување на моќ, туку се спротивно од ова што досега се случувало. Дали албанскиот народ во Република Македонија му пречи вакво ВМРО ДПМН, затоа што такво ВМРО ДПМН ќе креира политики за сите, ама апсолутно за сите. Како за албанецот во Гостивар, така и за турчинот, да речеме, во Валандово или, не знам, ромот од Шутка. Нема тука етнички предзнаци кога вие ќе креирате политика на отварање на нови работни места, кога ќе се спротивставите на партизација на институциите и кога на огласите ќе барате најквалитетниот да има предност и приоритет, без разлика од која националност. А не може да ДУИ да оди и да предводи со политики албанец за премиер. Зошто? Затоа што се албанец. И замислете, од сите квалитетни албанци во оваа држава, најсолидниот им бил Талат Џафери. Значи, не сме веќе и албанскиот народ во Република Македонија да дозволува никој да си поигрува со нивниот памет, интелигенција и толеранција. Така. Премиерот во оставка Димитар Ковачевски пред само 2 дена имаше интервју на една национална телевизија, на која интервју, наместо да одговара на прашањата на водителот, тој повеќе говореше за вас од ВМРО ДПМН, наместо за она што тој го направил за време на неговиот поклон од мандат од страна на Зоран Заев. Со која цел и зошто го правеше тоа? Па мене нешто слично ми се случи на емисијата која што ја споменавте, последната што имав со колега од Социјалдемократскиот сојуз, кога тој самиот си кажа дека во кампањата предизборна ќе ги ја подсетувале македонската јавност на криминалите на ВМРО ДПМН од времето на Никола Груевски. Тоа е доказ дека тие немаат со што да се пофелат најскориот период од 6,5 години, па ќе подсетуваат на времето кога, ајде да речеме дека можеби имало работи за кои што требало, вредело што се критикувало тоа ВМРО ДПМН. Но не може да се спореди со она што тоа ВМРО ДПМН направи на планот на економија, на образование, на изградба на капитални проекти. Замислете, оваа гарнитура која што 6,5 години располагаше со народните пари, истроши 30 милиарди евра. Ништо не е изградено. Ништо не е изградено. И сега за тоа што има оправдување. И сега за што ќе подсетуваат? Димитар Ковачевски, наместо да го употреби тоа убаво време да си каже нешто, да си се промовира, бидејќи нели ни вели ќе бил пак премиер, од 8 мај пак на 8 мај ќе бил премиер. Дека каже нешто, или нешто што сработило, или нешто што планира. Ама знаете, ви реков, народот веќе не му верува ни за тоа што би кажал дека го планира, а не пак за нешто за што е сведок народот дека не го изградил. 30 милиарди евра потрошени во воздух за ништо. И сад тој лик, што му преостанува друго освен лажно да го обвинува ВМРО ДПМН. 6,5 години власт, за 7 му е виновна опозиција, тоа е невидена работа. Невидена работа. Сега да имале, барем во парламентот каде што се решава со мнозинство, немале пречка. Нели? Го одржа мнозинството стабилно, вакво, такво, со киднапирање, со некиднапирање го одржа. Ама какви закони помина? Само криминални закони. И сега во последниве месец дена се сетиле дека Европска комисија им бара реформи во администрацијата. Па истото таа Европска комисија им бараше реформи во судството. Со нивните реформи стасавме до
под 1% доверба во судството, се сеќавате? Или реформи кога Зоран Заев сакаше да биде истовремено и премиер и министер за финансии. Смеа се, меѓутоа не е за смење работа. Не класично не руинира како држава. Не руинира. Ама таа безнадежност стојоче мора да се преточат на избори во казна за ваквите криминалци и кажав давање на доверба на партијата која што може и со тоа што ќе има голем број на мандати во парламент, но и со капацитетот, со личностите. Еве 5 од нив кои што пред 3 дена ги предложиме, доволно говорат за квалитетот, за капацитетот, за сериозноста на прифаќањето на одговорноста, така да се ќе се реши, ќе се издржи до 8 мај. Со кои научари Ковачевски гледа дека после изборите СДСМ заедно со коалиционите партнери ќе освоеле изнад 61 пратеник и дека неговата и новата европска коалиција или така наречен Европски фронт ќе составиле новата влада и дека тој ќе биде премиер уште 10 години, не дај Боже. Иако моменталните бројки покажуваат дека токму тој нивен така наречен Европски фронт изгуби 5 пратеници во последниве неколку месеци. Па не знам, сметам дека овој лик како да во последно време е мотивиран или не знам се да наречам платен за да верува да ги зборува овие невистини. Смешен делува секако, но реков работата не е смешна за да се смееме. Жалосно е кога лик на позиција премиер на држава, односно председател на влада на една држава, вака ви се однесува, тотално несериозно, непрофесионално, неупатено, човек да не познава закони, а да ви зборува дека Европски фронт е навистина несериозно. Кажа, по немоќ било што друго да каже или да се пофали со својата работа, ќе зборува за вакви нешто. Впрочем, не само откако тој стана премиер, може би пред тоа, таа комбинација на власт само зборуваше дека само што не имаат 80 пратеника и само што не се случили уставни измени, им поминаа мандат и половина на овој на Ковачевски, ништо од тоа нема, така да мислам дека ни луѓето од дома или најблиските пријатели не веруваат во тоа што го слушаат, ни тој самиот не верува во тоа што го зборува. Какви се вашите очекувања за изборните резултати од парламентарните, но и од председателските избори? Колку пратенички места очекуват? Како што кажав, анкетите се добри, односно ни одат во прилог резултатите. Зборувам за анкети од независни куќи, не за нарачани анкети, но секогаш што го потенцирам, најдобрата анкета ќе се случи ноќта после изборите. Колку и да се добри анкетите, јас секогаш верувам дека никогаш не треба да се радуваме на постигнат успех без работа. Мора да се сработи. Мора прво да се направи една сериозна и програма која што е во рамките на можното за реализација, затоа што ние ако ги слушаме желбите и она што навистина на нашиот народ му треба, можеме само да креираме една книга на желби, која што во реалноста не би можела да се реализира. Мора да бидеме во рамките на возможното, затоа при тоа имајќи предвид дека ние ќе начекаме празни каси. И сите овие ветувања кои што ги направија, од она за минимална плата, од за покачување на плати, од ова со електричнава енергија кога ви велат нема да ги намалат сметките, сето тоа го прават смислено. Знаат дека губат и сето тоа да остане како товар на владата на ВМРО-ДПМН, затоа велам дека дел од програмата и треба да сме, јас не би рекла ригорозни, домаќини. Вие мора да си ги пружите нозите онолку колку што ви е чергат. Така да првите 4 години ние треба да се издигнеме од подното до едно рамно ниво. Реално поговориме. Затоа што се сеќавате, Заев велеше само да го снема ВМРО-ДПМН. Ама не видна така. Мора да бидеме реални и да бидеме во рамките и на очекувањата на народот, но и на возможното. Така да сериозни сме во секој поглед сериозни и при креирањето на изборната програма, и при изборот на кандидатите, а и понатаму откако навистина ќе се превземат работите во наши раце. Затоа велам дека исходот на изборите
ние се сеќавате во 2021 година, може би ние бевме изненадени од исходот, кога колку преку 40 општини на локалните избори добивме градоначалнички места, така да подобро да планираме помалку, да освоиме повеќе отколку обратно. Така. А желбиве на овие се навистина, како да ви кажам, како во некој детски научно-фантастичен филм. Луѓе кои што едва го сочуваа мнозинството во парламент, да ви говорат дека преку 80 пратеника навистина е несериозно. Така. Ги спомнавте кандидатите. Дали веќе се подготвени изборните листи и дали вие ќе предводите листа и во која изборна единица? И дали да очекуваме Дафина Стојановска после изборите да ја видиме на некоја министерска позиција? Кај нас анкетите се уште во тек. Ставот, креиравме еден став да на анкетите секако бидат актуелните пратеници. Јас во една можност го кажав моето мислење за актуелна во пратеничка група и стојам на тоа мислење. Еден од нив да попуштеше под притисоците, немаше да зборуваме ниту за ВМРО-ДПМН, ниту за изборна победа, но сепак времето се менува, ВМРО-ДПМН не би била најдобра партија доколку не располага со кадри за многу места. Пратеничката позиција е секако една од клучните за нели утре да формирате влада, бидејќи ако крахирате на парламентарните избори, односно ако ете направите лош избор на кандидат за пратеник, тогаш залудно би ви биле оние останатите кои што би ги планирале за министерски или директорски места. ВМРО-ДПМН располага со огромен број на потенцијални кадри за многу места. ВМРО-ДПМН мора да инвестира и во квалитетот на образованието, мора да се промени велам со време и начинот на кој што тој избор би се вршил, бидејќи знаете како може да имате вие луѓе или личност која што, например, да процените дека на изборите би ви донела добар, солиден број на гласови, но не помалку е битно таа личност која што ви носи гласови за избори, да и во парламентот биде исто толку квалитетна. Затоа што некогаш тука може да се направи. Едно е вие да носите гласови, не знам дали како доктор, како позната личност, но друго е како ќе се снајдете во парламентот. Треба да се креираат луѓе за вакви позиции, не да се прават по случаен избор или не знам по тоа кој е поблизок до председателот или кој подобар збор за некого ќе каже. Треба со време да се работи и на ова, затоа што за жал Македонија е мала држава. Ние мора да се отрезниме, да и погледаме на реалноста во очи, а таа дека може би најмалку во ВМРО-ДПМН, но ќе се соочиме со тоа да младите луѓе немаат интерес за политика и утре да немаме луѓе кои што би се нафатиле да бидат пратеници и градоначалници. Зборувам малку поопшто, но се надевам дека ме разбирате. Да. И ако на сето ова малку подлабоко размислиме, ќе видиме дека е помалку битно дали Дафина како име утре ќе биде и каде ќе биде, многу е побитно, затоа што не мора по дефолт да значи пратеник следна скалка министер. Ме разбирате? Затоа што имало примери кога станувале министрите, а токму од редовите на пратениците, па заборавале како било да се биде пратеник, па се соочувале мои колеги со арогантен однос токму на министерот бивш пратеник кон пратениците. Има многу тука мерит, системи, вредности, некогаш најбитен критериум за мене е образованието, но е многу побитно да ги гледате и наназад постапките на таа личност, а да не речам и корените, односно семејството од кое што потекнува, начинот на живење, затоа што многу испативме од неизживеани наши функционери, кои што доаѓајќи на власт, како да не биле дотогаш најадени, прошетани и така натаму. Нивните неизживеани хирови, за жал ги трпеше македонскиот народ, кој што гласал за нив, давајќи си надеж или можност за подобар живот на народот, а не на избраниот функционер. Сметам дека на крајот на криштата секој одговара за своите постапки, прво пред себе и пред своето семејство, а секако и пред партијата која што ќе го предложи. Добро е да се внимава на сите овие можни аспекти, да се избере најдоброто
за сето ова да се дискутира малку пошироко, како би се слушнале повеќе мислења, а да се издвојат или да се спојат оние најдобрите и само со таков транспарентен избор, со градење на личности кои што утре би можеле да водат институции, може да се врати и довербата на луѓето во партиите, но и квалитетот на партиските избраници, на народните избраници и така натаму. Така да речам, не дека не е битно, но е помалку битно дали некое име ќе биде на листа, отколку тоа име да биде избрано со консензус, да речам, со мнозинство и да биде изанализирано од многу аспекти, проверено по многу основи, за да утре најмала биде можноста да биде изневерени од истото. Так. Господја Стојановска, со мала препрека стигнавме до крајот на овој информативен разговор. Ви благодариме за учеството во Македонски корени, причинивте задоволство и овој пат. Пред вас има многу работа, ви посакуваме успех и дај Боже со вашиот труд, вашата кампања да го убедите македонскиот народ дека ќе му возможите подобар живот, спокоен, во земја во која ќе владее и ќе има право и правда за секој. Ви посакуваме убав викенд, пријатно до слушање и скоро довидување овде на Македонски корени. И јас исто ми беше чест, по не знам кој пат да учествувам кај вас и драго ми ако еве и со денешново мое гостување кај вас се обидовме или успеавме да разубедиме барем уште некој да верува дека постојат луѓе кои што можат Македонија да ја направат на вистина светла земја и земја за пример во општеството. Јас така гледам мојата битка, не за позиција, туку за тоа да придобиеме уште некој човек кој што ќе верува дека Македонија може и ја помоше добредојдена, но најдобро е да бидеме подпрени на своите носи. Убаво кажано, имаме уште доста време за време на изборите и до изборите. Веруваме дека уште неколку пати ќе се слушнеме до тогаш да видиме како одат изборите. Бидете поздравени, остануваме во контакт. Секој е добро. Исто. Пријатно. Да ни е вечна Македонија. Вечна да е. Вечна да е.